Прволигашкиот Тиквеш ги започна подготовките за пролетната полусезона во која тимот од Кавадарци ќе води борба за директен и сигурен опстанок во Првата лига. Актуелниот освојувач на Купот на Македонија, предводен од стратегот Ѓорѓи Мојсов, за пролетниот дел се засили со Арби Воша кој доаѓа од Струга, потоа со Филип Купанов и Даниел Миловановиќ од Бреера Струмица, а тимот го врати Никола Најдовски од второлигашкиот Кожув. Во следните денови Тиквеш ќе се засили со репрезентативец на Мавританија, а ќе пристигне играч и од Хрватска. Подготовките ќе се одвиваат во Кавадарци, тимот ги договори пријателските натпревари. На 22 јануари Тиквеш ќе се тестира со Шкендија во Кавадарци, потоа на 25 јануари со Брегалница, на 29 јануари со Вардар Неготино. За 1 февруари закажа меѓународен пријателски меч со Земун од Белград, на 5 февруари тест со Кожув, а генералката ќе биде во Кавадарци против Бреера Струмица. Тиквеш презимува на деветото место на табелата со 14 бодови, а пролетната полусезона ја отвора против лидерот Силекс во Кратово. Денес и второлигашите Беласица и Детонит Плочковица ќе ги започнат подготовките за пролетната полусезона. Во Струмица шефот на стручниот штаб Александар Стојанов го имаше првиот собир со фудбалерите во новата година, а нови засилувања во тимот ќе бидат повратникот Александар Коцев и Александар Богдановски, кој доаѓа од Кожув. Во следните денови се очекува уште едно до две засилувања. Беласица за време на подготовките ќе се тестира со Шкендија, Вардар Неготино, Детонит Плочковица, со Струмска Слава од Бугарија, Кожув, а па генералката ќе биде против Септември Симитли, меѓународно